DeFi летото помина, NFT летото исто така, но сега стигнува ново лето во криптото, а овој пат подкрепено од Wall Street. Веќе се инвестирани 24 милиарди долари. Пазарот експлодираше за 260% за само 6 месеци. BlackRock, JP Morgan и Goldman Sachs веќе се внатре, а SEC овој пат тие даваат зелено светло. Ако го пропушти DeFi во 2020, ако не обрати внимание на NFT во 2021, овој пат подобро следи го РБА летото во 2025. Што е токенизација на реални средства или РБА? Кои токени и проекти водат? Зошто финансиските гиганти токму сега влегуваат и дали ова е само хајп или вистински се случува? Терминот RBA Summer првпат беше спомнат на ETHCC 2023 од коосновачот на Centrifuge Лукас Фогелсанг. Инспирирано од DeFi Summer и NFT Summer, ова го означува експоненцијалниот раст на токенизација на реални средства како врзници, кредити и акции директно на блокчейн. Но еве го пресвртот. Овој пат не се само крипто ентузијасти. Сега и Goldman Sachs и BlackRock се со крема за сончање. Ајде да ги видиме бројките. Во 2022 година целиот RBA пазар изнесуваше 5 милиарди долари. Сега, средината на 2025 надмина 24 милиарди долари. Тоа е раст од 380% за само 3 години. Само од јануари до јуни 2025 година пазарот скокна за 260% од 8,6 милиарди на над 23 милиарди. Еве како изгледа распределбата на токенизирани реални средства до јуни 2025. Приватните кредити се најголем сегмент со пазарна вредност од 14 милиарди долари, тие учествуваат со 58% од целиот пазар. Јасно е дека оваа класа доминира. Американските обврзници, односно токенизираните US Treasuries, веќе имаат над 7 милиарди долари, што представува 34% од пазарот. Тука се бележи вистинска експлозија на раст. Стоките, како злато и слични суровини, се токенизираат постепено со над 1,5 милиарди долари, што е околу 6% од пазарот. Овој сегмент моментално расте стабилно. Токенизираните акции исто така влегуваат во игра со пазар од 365 милиони долари, што е 1,5%, но се бележи сериозен раст, особено споредено со ситуацијата пред само неколку години кога тој сегмент беше речиси непостоечки. И конечно, категоријата други реални средства, тука спаѓаат нови експериментални форми на токенизација како недвижности или интелектуална собственост со пазар вреден околу 135 милиони долари или 0,5% од вкупниот пазар. Се уште се во почетна фаза, но се очекува раст. Големите институции веќе не експериментираат, тие извршуваат. BlackRock активно токенизира фондови, JP Morgan и Goldman Sachs тестираат токенизирано приватно капитал и обврзници. Franklin Templeton користат Ethereum, Solana и Stellar за парични фондови. Главната инфраструктура е градат Ondo Finance, Centrifuge, Mantra Chain, Securities Templum. Новите стартапи како Novastro, Redstone и Rexas Finance брзо добиваат внимание. Регулативата конечно стана двигател за раст наместо пречка. Во мај 2025 година SEC одржа тркалезна маса посветена целосно на токенизацијата. Председателот на SEC Пол Аткинс ги изложи плановите за издавање, чување и тргување со криптосредства и даде сигнал за поддршка. Главната порака: токенизацијата може да зголеми ефикасноста, ликвидноста и пристапот на пазарите. Ова не е закана, ова е покана. Спомнувањата за Ондо, Мантра, Новастро сите нагло растат. Сентиментот е крајно оптимистички и девелопери и инвеститори велат ова е следната голема работа. Веќе не е само фраза, ова е вистинско движење. Дали ова е само летна авантура или почеток на финансиска револуција? Проекциите велат дека РБА секторот може да достигне трилиони долари до 2030 година. Растот се шири кон Азија, Пацифик, Латинска Америка и Блискиот Исток. Нови класи на средства како јаглеродни кредити, недвижнини и интелектуална собственост се следни наред. Ова е само почеток. Со 380% раст за 3 години, 260% за 6 месеци и сојуз меѓу Wall Street и Web3, нема повеќе дилеми, RBA летото е реалност и е сега. Ова не е само хајп, не е само надеж, ова е најконкретниот мост што некогаш бил изграден меѓу традиционалните финансии и блокчейн. Прашањето е дали ќе бидеш рано внатре или ќе доцнеш. Коментирај подолу, дали ти веруваш во RBA летото? Најдобриот коментар добива целосна видеоанализа за твојот омилен RBA проект. Стисни subscribe и активирај го звончето затоа што ова лето само што почнува.